желбата на народите да живеат во етнички држави е легитимна. Но што ако животниот простор на тие народи се испреплетува, преклопува, зарем треба да се поведе истребувачка војна до пирова победа, сега во 21 век? Не, сигурно не. Треба да ја прифатиме крилатицата на Европската Унија, да се изедначиме во различностите, а не да се делиме. Ево по 8 пат Европска Унија ни испраќа спасоносен зрак, да почнеме да работиме сите здраво и заедно, да станеме де факто врепјони, кај што ќе се сублимираат сите народи и етноси на Балканите. И така ќе се оствари големиот сон на Роберт Шуман, да сите ние живееме во една голема обединета држава.